Се навредија муфтињата. Во денешната епизода ќе гледат. И шо ако земам муфте, шо? Ко ми дават ќе земам. Тоа не се вика муфте, се вика гратис. И останати, нели, бистри деца. И ние не планиравме, нели, да продолжиме темата, но, нели, бидејќи, нели. Кога ќе запнат со то нели на телевизиите, тоа е страшно, не. Да речам, не може да продолжувам темата, пошто знаеш муфтињата како. Тие битно да манат нешто муфте, ама кога ќе се збора за муфтето, одма се вреѓа. А јас не би бил јас и ова не би било Кој те праша, кога не би искористил приликата, нели, да му направам Кој те праша на сите. Така што специјално за навредената муфте популација. Одиме со второ муфте. Нешто што вие никогаш немате одбиено. Пошто, нели, шо да е муфте да. Ајде, ба, те пуште шпице и одиме. Муфтето нема граници, бе, ба. Желбите на луѓето па ич, небитно, од најситна ствар до најголема мож муфте да биде. Пример, ќе почнеме од бомбончиња, брате, но денарче што. Да не види народо негде бомбончиња остаени, да не ја брцни раката, не зема едно. Ја ќе ја наполни, ако го гледат ќе земи едно и едно за жената или за брат ми или за некој. Не е чаре едно да се земи. За внуците, за деца. Леле, ова ако реков за внуците ми текна. Едно време овај овде што гледате беше амбасадор на едни така, како да речам, заштитни средства за несакани дејствија. Тоест сакани дејствија, ама со потенцијално несакани последици. И така на еден популарен празник Свети Трифун се даваа гратис тие средства. Што викате, кој беше најголем конзуматор или добитник на муфте, бомбончиња да речиме? Пензионерите, бе, бате. Значи немаше баба што не помина да не застани да брцни таму да земи. Чекај, за деца, за внучето да земам. Колку години има внучето? 9. И ти сега како да му речиш не е за него. Шо се овие? Балончиња, бабо, земај. Земи да ги надуваш и да му даш на внучето. Нема врска, бате, шо да е муфте да е. После исто така муфтето е многу популарно кај пушачите. Како почнуваат пушачите да пушат? Купат пакета цигари, не бе, бат. Некој му дава муфте цигаре. Саш цигара, на, проба. И ќе проба и се дупни од кашлање, и неубо ќе му биди, и на јазикот грд вкус ќе има и све. Па кога ќе му понудат другиот пат, па ќе земи, оти мисли дека многу убо изгледа. И муфте, муфте, муфте и оп, на крајот ќе си купи. Тој пак ќе се лижи цел живот за муфте, докај што ќе најде кој ќе го понудат цигаре си земи. Оти ќе речи: Оти скапи се цигарите, економијата, знаеш како? Не сте ојдени Австралија, затоа мислите дека скапо. Ама добро. На кафеџите овде шо му е муф? Лајчето, бе, бат. Ќе си го грицни то лајчето пластично и ќе си го грицка цел ден да го искористи, оти муфте му го има дадено со кафето. Исто така то муфтето, или што би рекле, нели, овие отмените, писмените, гратисот, е многу уба алатка за бизнисите. Купи пакета цигари на најскапи, гратис мастиче. Да не мирисаш толку после. То не постои парфем или одор на светот што ќе направи да не мирисаш на цигари и све околу тебе да не базди. Ама да, битно му функционира на бизнисите, се лажат луѓето. Оти мислат дека добиват нешто плюс, нешто гратис за истата цена. А уствари се е то прерачунато за да купиш поке, ама не е битно, бе, бат. Ти битно муфте доби. Ќе купиш кечап, муфте шпагети ќе ти дадат. Демек да не е џабе кечап. Тие шпагетите сам не би ги ни купил. Ако ѕирни широко може да му е замината, ама не е битно, битно муфте, бе, бат. На поклонет коњ во забите не му се гледа. Шо има врска Роко ако е поминат, не ќе се отруи? Аман, какви сте ти тој Роко, така е пишан таму, не е пишан за да се прати. Седи шо збор. Па да не правиме муавет, па колку луѓе сакат, пример, муфте да му се сработи нешто. О, то крајне, то може многу долга тема да биде, мај ќе гледам да не должам многу. Во глобала најпоќе си патиме од муфте, од поблиски. Дали ќе биде то семејство, роднини, поблиски, подалечни, пријатели, познаници, комши, шо да. Оти ќе речи. Оти сите очекуваат се да направиш за нив бесплатно и само за нив ако можеш да работиш и да му правиш, то супер. И сега не викам дека не треба да бидеш добра личност. Значи, дефинитивно треба да бидеш добра личност и да помагаш на сите што можеш да поможеш, да му излезеш во пресрет и така натаму. Значи, луѓе сме, не сме животни, треба да си помагаме и треба да се сакаме меѓу себе. Арно ама, тоа е точно она што одвај чекат муфтињата да го видат кај човек за да му ја изват маст. Пошто има луѓе вака, што а се јави некој, имаме закревање нешто или имаме ова она, нема грешка, одма иди. Утовар, растовар, колку што имам работено во веко, не знам дали имам нешто друго работено. И после кога ќе одев на свирка, кога ќе ме видеа товарен со звучници, со чуда, прво ќе ми речат: „Чекај, ние ќе крениме и те гледа, качваш све, креваш нарамо, ваму, таму, носиш“, те гледаат збунети, си викаат: „Шо прави ова?“ Е, море, овие плеките што тапшање имат доживеано, е. И то сето то муфте. Ама дефинитивно најголем очекувач за муфте работа од сите се газдите, бе. Значи, не постои газда во државава што не очекува работниците поќе да му сработат од затоа што се платени. Значи, одвај чекат нешто плюс муфте да му завршат. Во било која професија, дали то ќе биди плюс да останеш да доработиш, дали то ќе биди нека обврска што ќе ти ја дадат од нигде никаде што ќе мораш да завршиш. И уште поако ти мораш. Ако не мораш по закон, Мора. Оти ќе ти се исили, ќе ти избрка од работа, така. А тие не мора да платат, пример, затоа што си го сработил плус. Или па, на пример, од срце сакаш да сработиш, еве, ќе направам плус, ова, она. Не дај Боже, то тука нешто да се почасти, да се направи, нема шанса. Си сакал, си сработил, демек, шо има врска муфте, бе? Па да не правам муабет, па ако имаш професија како мојата, тоест професии како моите, пошто во сите професии во кои сум, прво никој не ги смета за професии, второ и тие што ги сметат и што знаат како оди, шо оди, сите гледат нешто муфте да извадат од приказна. Оти кога ќе имаш работно време, работното време мање-више тоа е, платата таа е, обврските тие. Јарно, ама кога ќе немаш официјално работно време и кога работиш плус фриленс или проекти од страна или шо и да е, тука, бате, со здравје си го носи. Оти ќе речи. Прво и основно, никој нема да ти го цени времето што го имаш потрошено. И тоа општо зборам, не како ти што сакаш да ти оценат, нема сигурно. Општо по нормални некои правила обични не ти го ценат, камоли по други. Друго, никој не ти го цени времето и трудот и учењето и знаењето и се што си поминал ти години уназад, ко ти велеле кај си те нема, за да стигнеш до ниво, за да те барат баш тебе, па да не правиме муабет за вложвања, за опреми, за чуда, тоа пари ич не цена. Сам добро, чест на исклучоци, не можеме да речеме дека сите исто функционираат, ама во глобала 90% народот, тоа е, брат. Муфте нешто се мани. Ако може нешто да ми снимиш муфте, да ми сликаш муфте, да ни испееш муфте. Значи, ако си музичар, особено ако си пејач, и ако мислиш дека твојот труд ќе биди ценет сегде кај што ќе те викнат, уживај, батуле. Исто и со видеата. Абе, шо ти ќе дојдиш, ќе снимиш и ќе си оди. Никој не гледа тоа што треба деној после тоа да посветиш на тој проект, за да го направиш како што треба. Па милион забелешки, чуда, па поправај, па преправај, па врти, па сучи, па вака било, така било, дур да му извадиш проектот, поминале времиња, си изгубил еден тон време и пари и простор и се. Ама не е битно, бате, ти ќе дојдеш, ќе снимиш и ќе си оди. Така е овие, магично се прават видеата. Го снимаш и го печатиш одма, готово. Сите се за муфте да зем, никако некој муфте да даде. Ко демек те канам јас гостин и ќе се појавиш таму, ќе си даеш поклонче, нели, ликче, ова, она, и ќе ти речат: "Ој, ој, земи ја камерата, некој снимче, некој сличе да мани." Или: "Ој, микрофонот земи", ој, ќе ти тупнат микрофонот. Та, ти пример во моментот не ти се збора, камоли да ти се пее нешто, ама знаеш како? Кој те прашува, бе, бат? Ќе ти отапосат вака микрофонот, сакал, не ќел, тоа е. И не сакал, не ќел, туку треба одма сурато да го насмееш и тука веселба да биде. Пошто, нели, ти си тој што треба да испочитува. Не дека тебе треба некој да те испочитува првично, ама добро. Ама, па ти какви сте и вие се, одма требало тука, сработено, платено. Бе, муфте тама, аман па ти. Најако од се е што сите очекуваат да добијат муфте, никој не очекува да треба да дај нешто муфте. Пример, да се случи иста ситуација и да го викнеш после ти, уживај, бате. Ти шо са ти, ако направи нешто за некој, са треба ти го врати, нема проблем. Шо си ти, шо човек си таков? Одма ти го вртат психолог, демек ти си не човек. Шо има врска ти шо си помагал, шо си се наоѓал, шо си муфте све, шо си направил, нема врска, бате. Шо са ќе си рачунаме? А не се работи за рачунање, се работи за човечност, ме сфаќаш? Како што си човек, очекуваш да се луѓе сите, арно, ама тоа е нешто што никој не ти го кажа. Тоа е дека никогаш никој нема да биди човек кон тебе како ти што си бил кон. За жал. И затоа најубаво е ако помагаш, ако правиш нешто за некој, да го направиш без очекување. Или уште порано да ти е јасно дека џабе ќе очекува. Значи, ако си во можност, поможи, излези во пресрет, направи муфте и терај. И гледај да не те злоупотребуваат луѓето, пошто ќе те злоупотребат. Да знаеш дека секој пат кога ќе му даеш шанса, луѓето ќе ти искористат. Оти ќе речиш, оти то пусто муфте му е многу слатко, не можат да живеат без то муфте. И друга работа што треба да ти е јасна е дека дури и да не те барат за муфте, да знаеш дека твојот труд нема биди ценет. Особено нема биди како ти што очекува. Оти овој народ е таков, научен е да се ценка, бе, ба. Значи, ти побара филм цел да му снимиш, што ќе трае месеци за снимање и за работа и за постпродукција уште месеци, години проектот да трае. И да му речиш за 100 денари ќе ти го направам, ќе ти се исценка и ти речи: "Добро, може 50 да ти дам, оти знаеш како сега во тесно сум." Тоа е тоа, бате. Дур не си даеш муфте, ништо. А не треба така да биде, ама знаеш како? Кој ме праша? И не знам како се исчуручи народот толку. Порано си помагаја луѓето, ама си помагаја, взаемно беше помагање. Ќе ти стигнат дрвата тебе, ќе дојдам, ќе ти поможам со дрвата, кога ми стигнат мене, не треба да те прашвам. Треба да ти е јасно дека ти треба да дојдеш да ми поможеш. Макар и да нема потреба, виж дека има луѓе. Пошто така треба, тоа е човечноста. Е, пусто муфте што ти прави. И на почеток најавив дека ќе клам реакција од првото муфте. Аро, ама знаеш како? Кој те праша, ко за муфте, супер. Може ќе клајме наредната епизода, може да не, ќе види. А дотогаш вие останете си на нашата програма. Толку од мене. Поздрав, имајте убав ден.